Težak natprevar, težak teren za igranje, teško vreme. Agona, diskolo, керојта не поли зести. Голема победа за нас во оваа ситуација. Мегали ники ја мас се автити теси кои имасте. За излез од кризата и... Ја навиенуме ексо апо ти кризи. Афта. Ја нека напременаш апо тој нон кликонат се мавас. Дали си задоволен генерално од сликата денеска од утакмицата? Нормално дека не сум задоволен, но ќе повторам уште еднаш кажи многу тежок со огромно значење за нас и заради тоа беа и тешки фудбалерите и тешко се играше. Генерално дене не ме ефхаристименос апо пос пексаме, ала пали паналавано итане тоа био сематико и три ватмус. Μήπως επειδή είχαμε πίεση πρέπει να κερδίσουμε, μπορεί και οι παίχτες να το είχαν αυτό στο μυαλό τους.